Организирајте настан како овој саем во Шангај, Кина, и може да бидете сигурни дека ќе биде посетен. Десетици илјади потенцијални купувачи на автомобили доаѓаат овде од целиот свет. Дејв Скоч од Форд смета на тоа. So you've got 30 million customers out there. Се работи за 30 милиони заинтересирани, сите со различни вкусови и куповна моќ. Форд сака да се наметне на овој пазар на секое ниво во Кина. Но конкуренцијата е силна. Ова е директорот на Daimler AG, Дитер Цече. We are increasing our local content here in Во Кина ја зголемуваме нашата локална понуда. Следниот месец отвараме прв погон за производство на мотори за Мерцедес надвор од Германија. Кинезите на автомобилите гледаат како на статусен символ. Експертот Јел Зенг вели дека зголемената побарувачка за премиум и луксузни автомобили ја потенцира кинеската појава како економска суперсила. This market becoming more like a European or American style. Овој пазар почнува сѐ повеќе да личи на европскиот и американскиот. Се бараат Мерцедес од Ц класа или серијата на БМВ тројка и брзо се развива. It's growing very fast. Интересот е особено голем за поголемите спортски автомобили. Експертите велат дека нивни потенцијални купувачи се новите богаташи во Кина, иако некои од нив и веројатно нема никогаш да ги возат. Стефан Брункс, директор за маркетинг во Бугати, се согласува. Ова е нешто што кај богатите Кинези стана норма, да бидат возени на задното седиште. Па сепак се бараат и еколошки автомобили, иако тоа заостанува за другите. Доказ се цифрите. И покрај високите даноци за поголемите автомобили, продажбата пораснала за 50% од пред една година и се очекува само да оди нагоре.